roditelj je neodgovorna da zadaća koja postoji. Немаме можност да извешпаме родителската улога. Затоа ги воспитуваме децата така како што мислеме дека е наисправно. Некогаш возрастните се наоѓаат во состојба кога не знаат како да постапат со нив. Можеби некои од вас имаат чувство дека не се добри родители, но со текот на воспитувањето треба да имате неколку работи на ум во врска со расход и растот на детето, бидејќи тие треба да израснат во вистински личности. Но сепак, некои од децата се соочуваат со проблем кога доаѓа до расход помеѓу нивните родители. Како детето да продолжи напред и како сето тоа влие врз него? И зошто таткото е исклучен од сето тоа? Мои денешни гости во студиото на Канал Плюс Телевизија се Кире Нашков и Петар Наумовски, членови и иницијатори на иницијативата за равноправно родителство по развод. Добре дојдовте во студиото на Канал Плюс Телевизија. Здраво. Добро ви најдовме. Најпрво голем поздрав до сите ваши гледачи. Најпрво голема благодарност до вашата куќа за одделениот простор да го обелодениме овој голем проблем на нашите деца и севкупно на нашето општество. И се надеваме дека заедно со вас, заедно со медиумите и сите заедно ќе најдеме едно најдобро решение кое што ќе нуди едно безгрижно детство и после развод. Така се надевам јас и верувам во тоа. Како почеток на самиот разговор, ќе објаснаме на гледачите зашто служи ова сдружение, која е вашата цел и како сте организирани? Нашето сдружение всушност е иницијатива, граѓанска иницијатива. Ние сме неколку родители и од двата пола, и татковци и мајки, кои што ги воочивме недоследностите на сегашниот систем, кој што постапува доста еднострано и нередко на штета на децата. Ние сите ги увидовме тие недостатоци на сегашниот систем и се сдруживме во една иницијатива заедно да понудиме едно ново, одговорно, едно ново заедничко родителство за нашите деца и после развод. Така. Каде е седиштето на ова сдружение и колку време постои? Нашето сдружение, како што спомнав, е неофицијално. Ние е една граѓанска иницијатива. Ние сме многу луѓе кои што сме членови и сме сдружени во една граѓанска иницијатива. Имаме заедничка цел да постигнеме едно заедничко, рамноправно и одговорно родителство и после развод. Бидејќи немаме никакви други поголеми цели, засека ни оваа цел, ние сме сдружени во граѓанска иницијатива. Така. Гледачите најлесно ќе можат да не најдат на Facebook страната. Нашата Facebook страна е Децата пред се, напишано на кирилица. Или нашата Facebook група е и децата од разведени родители имаат право на двајцата родители. Така. Според статистиката, каква е состојбата во Македонија во однос на случаените бракови и разводите? Нашето општество успешно транзитира, прима едни модерни текови од западните држави. Ние полека стануваме се помодерни и веќе разводот не е една табу тема, туку е едно секојдневие, веќе примено кај луѓето во нашето општество. И затоа од година во година имаме се поголема тенденција за зголемување на бракоразводите постапки и се повеќе имаме разводи кои што се процесираат во нашите судови. Така. Ова ситуација сепак е мошна тешка, бидејќи детето треба да избира помеѓу неговите двајца родители. Доколку дојде до оваа ситуација, како треба да му се објасни на детето ништо поминуваат неговите родители? Па, мислам, целиот тој процес е стресен и за родителите, а посебно за децата, знаете. Сите така. Сме били деца. И на секој дете, двајцата родители му се еднакво битни и незамисливо е во прв момент дека би можело да се разделат, но и тоа понекогаш е и по-добро, кога несогласувањата се толку големи. Сепак е по-добро да децата и да не ги гледат тие немили сцени. Так. И секако, ја ми сметам дека секој развод доаѓа после долга битка која и двајцата родители пробале да ги најдат сите решенија, некакво решение, меѓутоа кога не се наоѓа решение, тогаш се води на развод. Така да, бидејќи е многу деликатна таа ситуација, посебно за децата, многу е битно сите страни кои се инволвирани да ги стават децата пред се. Направо. Значи, не се, да,
Много често дойде до забуна, па во цялата тази мешаница, която носи со себе много, да речем, и омраза, и стресови към родителите, и се пренесува несвестно, на щета на децата. Така. И така е много битно да се това даде некои рецепт, некои търк, където ќе се минимализират сите влияния надворешни и посебни толкувания, значи да си има одреден закон кој тоа ќе го регулира. И големо трапение за да се објасни на детето за што станува збор. А дали е точно дека детето треба да избира помеѓу двајцата родители? Па секако не. Тоа би бил најтешкиот избор за секое дете. Значи, секое дете, доколку е од двајцата, доколку двајцата родители се совесни, би било невозможно, ја мислам, детето да избере еден од родителите. Сега постојат случаи, каде што, нели, екстремни случаи, каде што тоа не е случај. Меѓу тоа во нормална средина, при нормални родители, да барате од детето тоа да бира меѓу родителите, најголемо зло и, мислам, незамисливо за било кое дете. Така. А како што спомнавме дека треба трапение за да се објасни на детето за што станува збор и ништо поминуваат неговите родители. Што доколку се случи додека детето не го прифати расходот на неговите родители? Како понатаму? Па, тука се, нели, и родителите, и службите треба тоа да го релативизират, да му се покаже на детето дека ништо не е страшно, дека ако двајцата родители не живеат заедно, дека и понатаму ќе бидат и мама и тато ќе бидат тука за детето, дека може во секој момент да се ослони на нив. Значи, затоа е много битно ова што ние го застапуваме за подеднакво родителство. Значи, детето ќе добие чувство на сигурност, дека е сакано од двете страни, дека е, може да се подпре на двата родителя, дека се тука тие за него, што впрочем и е така. Бидејќи вака како што е сега, решено. Детето се доделува на едната страна и со тоа детето и свесно или несвесно добива впечаток дека е оставен од едниот родител. Помалку го гледа, помалку е вклучен во неговиот живот. Автоматски детето веројатно мисли дека и помалку е сакан од едниот родител или, знаете, и тоа се страшни травми за секој дете. Значи, така. Тоа сакаме да го избегнем. И може да поминува низ потешки моменти. Да. Така. Едноставно не може да се развие во здрава личност. Замислете, уште од дете, ако вие мислите дека сте оставени од својот родител, тоа, мислам, делува страшно през натрошниот развој. Така. Дали детето може да добие травматично чувство? Па секако, да. Да. Доколку добие таква помисла, значи, во најголем случај, во најголем број од случаите не е точно тоа. Значи, другиот родител најчесто се бори да добие повеќе. Меѓу тоа, знаете, наоѓате на затворени врати и така има некој, се оди по тој некое решение што е старо 50 години и едноставно губите надеж. Сите врати ви се затворени. Во целата таа збрка губите контакт со детето, близината се губи и така тоа се влијае лошо, првенствено на детето. Така. Детето му се дава прилика да биде сослушано со овие судски постапки кои се однесуваат на него. Како детето да го надмине сето тоа и сета таа судска постапка? Јас прво би сакал да се надоврзам на Кири и малку би сакал да кажам збор два за сегашниот систем. Сегашниот систем го застапува решението дека детето треба да се додели само на едниот родител. Сегашниот систем му дава ни широки, огромни овластувања на Центарот за социјални работи, додека судот е надлежен, во сегашниот систем судот е надлежен само во делот на издршката, одредување на делот на издршката и одредување на одлуката каде детето ќе биде доделено на чување, воспитување и делумно издржување. Сегашниот систем пропагира еден подобар родител, пропагира едночлено семејство, пропагира дека детето треба да биде само таму. Сегашниот систем носи едни конфликтни одлуки. Детето повеќе смета дека има само еден родител,
и дека, дека не е повеќе, повеќе нема право да поминува и со двајцата родители, а до пред малку било, детето си било во една фамилија. Како што спомнав, сегашниот закон за семејство, кој што е еден стар закон, може би постари од нас, еден закон од едно обштество кое што знаеме како заврши, знаеме како функционираше, знаеме дека како беше бракот тогаш, каков е сега, каков е разводот, какви се улогите на двајцата партнери, сопружници во, во бракот, каков било тогаш, како е денес. Сегашниот закон за семејство му дава едни широки овластувања на Центар за социјални работи. Од една страна, тој му дава едни широки овластувања, но од друга страна, нема инструменти за контрола на Центарот за социјални работи. Значи, Центарот за социјални работи во моментов носи решенија исклучиво врз собствено убедување. Значи, тие стануваат, како што законодавецот предвидел да тие му овозможат на детето и двајца родители, центрите се превраќаат во ограничители. Така, во овој момент имаме Центарот да носи решенија децата да поминуваат со родителот со кој што не живеат заедно и по само неколку часа. Значи, центарот од сервис предвиден за децата станува еден ограничител за децата, една пречка. И затоа сегашниот систем е систем кој што продуцира доста конфликти. Ние секојдневно гледаме конфликтни ситуации во семејствата, секојдневно гледаме различни ексцеси во нашата држава, кои што може би се благодарени и на овие нејасни правила и прописи. Затоа ние го предлагаме ова решение, затоа сметаме дека ова решение е едно доста добро решение, бидејќи од една страна праксата во западните земји, каде што веќе е применето, покажува доста добар успех и случаеви кои што се речени во ваков модус оди во нагорна линија. Од една страна. Од друга страна, знаеме дека детето, секој дете во неговата концепција за живот има две страни, две сфери. Едната за таткото, едната за мајката. Не значи дека ако вие ќе поминувате многу време со детето и тоа ќе биде само ваше или ќе го заборави другиот родител. Напротив, детето во текот на целиот живот си ги има и двајцата родители и двајцата подеднакво си ги сака. И затоа мораме ние, како луѓе, како разумни луѓе, како луѓе од едно функционално обштество, мораме да му обезбедиме на нашите деца да ги имат и понатаму подеднакво и двајцата родители. Така. Затоа сме одговорни, сите ние заедно. Така. Ке сам доврзам и на прашањето, рековме дека на детето му се дава прилика да биде сослушано, а во сите судски постапки, како тоа да го надмине сето тоа? Досегашното наше законодавство не е соодветно со Конвенцијата за детски права. На неколку наши конференции со професорите од правниот факултет, очигледно е конституирана дека нашиот закон за семејство ја крши Конвенцијата за детски права. Особено во делот каде што треба да се послуша детето. Значи, во Конвенцијата за детски права имаме одредба која што нагласува дека детето во 8-та негова година може да биде прашано и да биде земена во предвид неговата одлука со кој родител сака да живее. Во нашиот закон тоа не е предвидено. Тоа е само една од недоследностите и некомпатибилностите на нашето законодавство со оваа една клучна конвенција за правата на децата. Иако конвенцијата е примена, имплементирана од нашето собрание, таа не е пренесена во законодавството. И тоа нашиот законодавен дом мора да го стори што побрзо. За да ги почитува правата сепак на децата. Освен конвенцијата за детски права, која што нели спомнавме дека гарантира право на детето да се изјасни каде сака и со кој родител сака да ги да поминува, да, тоест да го поминува својот живот. Исто така е засегната и Конвенцијата за човекови права, особено членот 8, кој што на секој член од семејството му гарантира фамилијарен живот. Значи, тоа е едно општо, основно човеково право кое што нас не гарантира дека ние ќе бидеме со нашата фамилија.
И ние како општество, како држава, како наши институции, како наши служби, мораме сите заедно да си гарантираме дека ние ќе му обезбедеме на секое дете, на секој човек, на секое семејство, на секоја баба, дедо да бидат заедно со својата фамилија. Така. Нема потреба, не смее повеќе да ни се случуваат изгубени случаи во Страсбур за на основа на повредени човекови права. Тоа е катастрофа за нас, тоа е наш ние сме загубиле многу како луѓе, ако ни се случуваат уште овакви пресуди, а веќе имаме такви пресуди, каде што не сме му обезбедели на луѓето да бидат заедно со своите фамилии. Така, сепак тоа е најважно. Значи, освен законот, сегашниот закон, освен што не е компатибилен со конвенциите за детски права и за човекови права, законот сегашен предизвикува и многу конфликтни ситуации. И ние, како разумни луѓе, не само како засегнати луѓе од разведени бракови, како разумни луѓе, секој разумен човек мора да допринесе во нашата идеја, во нашата иницијатива, да најдеме едно соодветно решение кое што ќе ги гарантира детските права. Така. При бракоразводните постапки се одлучува кој ќе биде подобар родител и секако детето поголемо внимание посветува секако на детето, а секогаш како што знаеме страната ја зема мајката. Зошто е тоа така, каква е улогата на татковците и зошто тие се исклучени од овој процес? Значи, прво, не е точно дека секогаш мајката ја зема важната улога. Во нашето општество го имаме следниот стереотип. Кај фамилијата од албанска, ромска припадност, децата ги добиваат татковците, мајката нема право на децата, додека децата кај православните христијани, кај македонското население по од македонска националност, децата во голем процент ги добиваат мајките, додека пак татковците се ограничени. Нас не е јасно зошто е тоа така, дали е еден културолошки мотив, дали е една дискриминација, дали е намерно или ненамерно, меѓутоа е факт. Друго нешто кое што е, улогата на таткото е многу променета во општеството. Неретко гледаме и татковци кои што дури и повеќе се грижат за своите деца, дури веќе не е табу тема да мажот и готви. Веќе не е табу тема да мажот го одгледува бебето, го му дава млеко или му сменува пелени. Апсолутно не е ништо веќе, никаква табу тема. Не викам дека тоа е 100%, но се почесто и мажите играат голема улога во креирањето и во извршувањето на домакинските односи, додека ние сме сведоци на предходното општество, каде што стереотип беше дека тоа е женска работа и дека треба жените да извршуваат. Сметам дека тие стереотипи полека мораме да ги кршиме и мораме и пишаните закони, и природните закони да ги поврзуваме заедно и да ги имплементираме во нашиот секојдневен живот. Така. Кире, што мислиш ти на ова прашање? Исто така. Значи, како што... Мене до сега никој уште не ми нема објаснато нити во центарот, нити во министерството, нити било каде што сум бил до сега. И секаде каде сум прашал зошто е тоа така, зошто мајката обично е таа што ја го добива. Така. Дел сум, никој не знае да го објасни. Едноставно, тоа е некаква, не знам, општо прифатена логика и така по инерција се турка толку години, никој не може да го објасни. Едноставно нема никакво законско решение во врска со тоа. Некаква пракса која никој не може да ја објасни и да се турка таа со години и така. Во целата таа работа е битно што децата губат. Знаете, нито мајките, нито татковците не се тие што биле пред 50 години, како што е стар закон. Како што кажа сега и Петар, значи, и сега и татковци одгледуваат, мајки, имаме бизнесмени кои се зафатнени и работат, татковците ги одгледуваат и обратно. Значи, нема никакво правило, веќе, нали, жените се, од една страна се борат за еднакви права, од друга страна не го дават ова право. Така. И така. Кои се еднаквите права и обврски кога станува спор за одгледување на детето? Значи, сакам да кажам дека нашата иницијатива не е против мајките. Значи, ние еднакво, значи, имаме случаи каде што таткото го добил, што исто така не е во ред. Ние во нашето здружение имаме и жени кои се помалку, да речем, помалку сакат да излегуваат вака јавно. Инаку состојбата е иста и исто така и кај татковците кои ќе го добијат детето до старателството, исто така мајка да се наоѓа во истата ситуација. Али
На крај крај детето губи и вака и така. Детето губи еден родител и тоа е, знаете, губи една празнина. Да. А втора страна на овој проблем е секако прашањето за алиментацијата. Што се што доколку едниот родител не плаќа редовно? Доста горшлив проблем е правот е издршката на детето. Тоа е исто еден горчлив проблем кој што потекнува од сегашниот систем, од сегашниот закон. Што се случува? Сегашниот закон фаворизира еден родител. Детето му доделува еден родител. Сегашниот закон фаворизира старателство. Сегашниот закон фаворизира само еден родител, еднородителски семејства. Сегашниот закон фаворизира дека другиот родител треба само да плаќа. Дека се одредуваат по некакви нејасни критериуми. И затоа во бракоразводната постапка имаме едни големи битки. Наместо родителите да продолжат да си се грижат за своето дете, сегашниот закон и систем му налага дека тие треба да влезат во едни конфликтни ситуации. Затоа имаме едни големи битки во тие бракоразводни постапки. Кој ќе ги добие децата? Во една бесмислена ситуација, како да другиот веќе ги губи, како да едниот само ги добива, некои бесмислени ситуации. Другото кое што е, е доста недефинирана како ќе се одредува издршката. И затоа имаме случаеви кога едни деца добиваат 1000 денари, други 5, трети 10, некој ич. За жал, сегашниот систем е, нели, кој што ги ствара тие конфликтни ситуации и родителот кој што не го добил правото на старателство, веќе така, тие го примаат тоа, тие го примаат дека тие го изгубиле правото, и тие се засегнати, и се почесто го имаме случајот каде што родителите не сакаат да ја плакат издршката. Тоа е исто така еден голем проблем. Детето е обесправено, детето не го интересира дали родителите се карале или не се карале на детето, му треба да го продолжи неговиот живот, да му се покријат трошоците. Затоа ние, и покрај тоа што не ни е приоритетен овој проблем и не во нашите заложби се, нашиот приоритет е да му обезбедиме и двајца родители на детето и двајца да се подеднакво вклучени. Ние ние досега направивме набарање на Министерството за труд и социјална политика, направивме една компаративна анализа со сите законодавства во регионот и законодавствата во Европската Унија. Направивме компаративна анализа како тие закони ги решаваат овие проблеми и како нашиот ги решава овие проблеми. Затоа, од таа компаративна анализа произлезе решение дека државата, дека може би еден модел е добар, дека државата треба да направи еден државен фонд, каде што ќе гарантира дека секое дете од еден самохран родител ќе ги добива необходните пари за издршка на тоа дете. Едното нешто. Другото нешто е, скоро насекаде во повеќето земји има една табела, која што табела предвидува колку пари се потребни за детето, зависно од неговата возраст. Така. Ние во таа анализа го дадовме и тоа решение, дека може би е добро да направиме заедно со нашите финансисти, со нашиот завод за статистика, со нашиот факултет за социјални работи, да направиме една табела, колку средства се потребни за едно дете согласно неговата возраст. Тоа е исто така едно добро решение, конкретно решение. И исто така од нашата компаративна анализа видовме дека законодавствата предвидуваат и материјални плаќања. Тоест купување на школски прибор исто се зема како издршка. Тоа не е нешто незначајно или некои такви работи, затоа и тоа. Друго нешто сакаме да исто да истакнеме дека има едни деструктивни сили, може би екстремни сили во некои организации кои што пропагираат дека решението за издршката мора да се одреди зависно од процентот на платата или не знам како. Сметаме дека тоа се конфузни решенија, дека не се конкретни решенија и тоа се на штета на децата. Таквите решенија ќе продолжат и понатаму да генерираат конфликти и да генерираат несогласување и незадоволство кај луѓето. Мораме да понудиме конкретни решенија и мораме сите заедно да бидеме конструктивни, бидејќи се работи во крајна сметка за децата. Така, но сепак тие се најважни. Промената на законот
Значи, ако вие доделите равноправен однос на 20 родители, то не значи само права. Така. Значи, автоматски ние ке нямаме проблем с алиментация. Кога детето ке престоява към 20 родители, родителството ке биде поделено, поделени си обвръзките. Значи, ке нямаме ние проблеми и тук, около тая алиментация. Така. Едността. Дори и сега, и той родител, който ще го добива старателството, значи, добива някаква издръжка от другия труд. Между това, тая издръжка с годините станува все по-минорна. Децата имат по-големи значи, захтеви, им трябва повече средства. Нивните потреби се сголемуват. Така да, необходно е другият родител, ако имате вие конфликтна ситуация, другият родител има, значи може да го даде това, що може да го даде, а нищо повече от това. И кога имате конфликтна ситуация, имате ситуация, кога го дава тай минимум и не участва за инает на майката, бидейки майката, него почва нали, тази процедура за видуване тия денови и това време, което би трябвало да го детето да биде кај таткото и тука... А сепак се тоа влие врз детето. Да, да. Значи, това... кога би имали неподелено старателство, сите овие проблеми би изчезнали. А на задоволство пред се на децата. И материално, да речем, и вид на материално покривање на сите прохтиви на децата и емоционални. Така. Ке се надоврзам на прашањето. Кои са придобивките од введувањето на заедничкото родителство, но по разводот? Придобивките од воведувањето на заедничкото и споделено и одговорно родителство после разводот се многу кратни. Придобивките се за сите, најмногу за децата, и тоа децата и понатаму ќе ги имаат подеднакво и двајцата родители. Придобивките се. Децата нема да имаат никакви повеќе конфликтни ситуации, ќе се минимизираат конфликтните ситуации. Децата ќе ги задржат и понатаму и двете фамилии кои што ги имале, и по татко, и по мајка. Децата понатаму нема да се доведени во никакви меѓусебни битки да одлучуваат или да решаваат или да поминуваат само со едниот родител. За децата придобивките се огромни, покажани и во праксата, подкрепени и од мислење на сите експерти, психолози и психијатри. Придобивките се исто така и за двајцата сопружници. Огромни се придобивките за сопружниците кои што се разведуваат. Како што кажав, тие нема да ја водат битката кој ќе го добие старателството. Нема да водат битка кој ќе плаке, колку ќе плаке. Ќе има конкретни решенија, ќе се знае, ќе си се реше во брза, кратка постапка. И понатаму ќе си продолжат да бидат родители, и понатаму ќе продолжат да си бидат одговорни родители, ќе се трудат да бидат и наместо како досега да се ограничуваат, центрите ќе гледаат и ќе прават надпревар кој родител е подобар. Значи ќе имаме надпревар на подобар родител, а не надпревар на ограничување. Придобивка исто така за родителите е што ќе нема огромни управни постапки. Многу од родителите до сега имаат огромни трошоци за адвокати. Трошоци за адвокати кои што се непотребни. Нашиот нов предлог на закон, кој што наскоро ќе биде усвоен, ќе даде можност да родителите заедно со службите кои што сите заедно ги плакеме, т.е. центрите за социјални работи, најдат конкретни и брзи решенија во интерес на децата. Нема да има повеќе потреба од плакање на адвокати, од водење на огромни управни постапки кои што траат години. Тоа се загуби на огромни средства. Придобивки исто така ќе има и за службениците, и за службите. Знаете, сегашниот систем му доделува огромни овластувања на центрите за социјални работи. Но не се само овластување. Во овластување се кријат и одговорности. Затоа тие, со тие нивни овластувања, неретко имаат и огромни проблеми со родителите на кои што не можат да му овозможат непречен контакт со децата. Значи, тие секојдневно се судираат со огромни проблеми и со едниот родител и со другиот. Сегашниот закон ги генерира тие конфликти, а новиот закон, кој што ние го предлагаме и ќе биде наскоро усвоен, има јасни правила, прописи и ќе биде од многу голема предност и олеснителна околност за службениците. За нив ќе биде многу, многу поедноставно.
Така. И во крајна сметка, како ниво на држава, ќе има огромни придобивки за нас како обштество, бидејќи ќе даде еден нов ветер во развојот на нашето семејство, бидејќи нашето семејство во моментот се развива со модерни текови, а пак со едно старомодно, декадентно законодавство. Затоа новиот закон ќе даде едни огромни придобивки, ќе ги растерети луѓето од секојдневните, од тие проблеми, и луѓето ќе можат да си создаваат и нови фамилии, но и да си се грижат и за старите, и така сметаме дека ќе има едно огромно предимство за нашето општество, за нашата држава и за сите нас. Така. Кире, твое мислење во врска со ова прашање? Па, да, мислам, тоа би било на во корист на целото општество и на сите. И целата таа нервоза би се свела на минимум, сите тие расправи, сите тие проблеми и во општеството, и во фамилијата. Децата не би ги губиле половина од фамилијата. Сега имаме случаи, не го губат тие само таткото. Так. Губат се што оди со таткото. Значи, братучери, баби, дедовци, стрини. Значи, тоа е цела половина фамилија. Значи, мислиме дека бенефит ќе имат сите. Така да, затоа и го предлагаме и го туркаме овој закон. Законот не е против никого, нема никому да му штети. Значи, како што кажав, и на тој родител што сега по автоматизм го добива старателството, ќе му биде полесно. Значи, кога ќе има поделено родителство, има и поделени одговорности. Значи, по разводот, луѓето треба да продолжат со животот. Не да станат робови ниту на децата, ниту пак робови од страна на тие институции, кај што висат по вратите и ги барат своите права и ги барат своите деца. Значи, и во тој случај не е добро и за 20 родители. Така. Едниот мора 100% да се посвети на децата, нема никаква помош. А другиот пак се чувствува исфрлен, не учествува со ништо во животот на децата. И постојано бара некоја правда по сите институции. Институциите се затрупани од такви случаи и тоа оди во недоглед на штета на сите. Така. Колку е важен контактот на родителите после разводот? Па, како што реков, многу е битно, според мене, децата да сватат дека со бракот не завршило таа својата врска со своите родители, не завршува тука. Значи, мора детето да свати дека во однос на нив ништо не смее да се промени. Значи, местото, може ќе го сменат местото на живење, грубо речено креветот кај што ќе спијат, меѓутоа во друга смисла не треба ништо да изгубат децата. Петар? Односот на брачните партнери и после развод е доста важен и доста значаен за детето. Секое дете е среќно и весело, и за него е најголемо богатство и најголема среќа кога ги види двајцата родители како комуницираат и како се разбираат. Но, знаете, во општеството не секогаш е и среќно. За жал, имаме и доста несреќни. За голема среќа, понекогаш пак и разводот на брак е и една олеснителна околност за децата. Неретко имаме и конфликтни ситуации. Да. Затоа сакаме да нагласиме дека центрите за социјални работи, кои што се сервис на граѓаните, центрите за социјални работи, кои што се дел од нас, од нашето општество, при постапувањето во бракоразводните постапки, мора да разграничат од партнерските односи и од родителските односи. Значи, партнерите може да си се партнери, и тоа си е друга област. Но центрите мораат да внимаваат и да водат сметка и да ги поттикнуваат и двајцата да имаат добри родителски односи. Затоа е важно, особено нагласуваме кон центрите, да не работат во таа насока на партнерски односи, туку да работат во насока на родителски односи. Како што кажав, позади секој развод се кријат разни конфликти и никој не можеме да знаеме во каква насока ќе не однесе таа нивна работа на партнерските односи. Но тие мораат да работат и понатаму, да ги подобруваат нивните родителски
одговорности. Секој човек, секој родител мора да биде одговорен кон неговото дете, мора да ги извршува неговите родителски односи, мора да има непречен пристап до своето дете, мора да има непречен пристап до образованието на своето дете, до воспитувањето на своето дете. И така натаму во секојдневниот живот на детето. Така, како што кажавме дека со распадот може да се прекине и функционирањето на семејството, значи како формална заедница, овде не се раскинуваат само природните и емоционалните врски кои што постојат помеѓу детето и секако двајцата родители, а туку и неговите роднини од страна на двајцата родители. Како да се постигне сета таа врска за да не се изгуби? Нашиот предлог на закон, нашата иницијатива го дава решението за тоа нешто, а тоа е детето и понатаму да поминува подеднакво време и со двајцата родители. Детето и после разводот да си ја задржи својата фамилија исто како што си ја имало и пред разводот, исто како што функционирало, така да може и после разводот исто така да поминува подеднакво време и со двајцата родители. Нагласувам, тоа подеднакво време, тоа споделено, рамноправно родителство е само една почетна основа. Почетна основа која ќе даде еден позитивен импакт врз двајцата родители, но тие понатаму ќе се следат и ако и ќе се потикнуваат да бидат што подобри родители. Но ако имаме негативни односувања, тоа се секако дека тоа рамноправно видување на децата ќе се рестриктира и ќе се најде еден нов модел кој што е способен за децата и добриот развој, психофизички развој на истите. Така. А и за крај на овој разговор, апел до нашите гледачи. Јас би сакал сите ваши гледачи, сите целиот ваш аудиториум, сите оние кои што имаат се засегнати од овој проблем, сите оние кои што се разумни и кои што се на страната на децата, сите оние кои што се сочувствуваат со децата, сите оние кои што некогаш биле деца и имале среќно детство, да не поддржат во нашите напори, да застанат на наша страна, заедно да ги издействуваме овие промени, би ги повикал не само нели засегнатите, апсолутно сите разумни луѓе. Како што кажав, нас може да не најдат на најлесно на Facebook страната во нашата група и децата од разведени родители имаат право на двајца родители, или на нашата страна, на нашата Facebook страна, децата пред се. Така. Кира, твојот апел? Значи, тоа е, ние не сме против никога, оваа иницијатива не задере во ничии права, значи, единствено ги промовира правата на децата и мислам дека затоа треба сите да се сложат, но и да ја подржат. Така. Јас за крај исто така би сакал да кажам дека Штип е еден од градовите кои што во минатото промовирал модернизам, секогаш бил еден од помодерните градови во Република Македонија, секогаш имал едни современи текови. Би сакал да кажам дека Штип, очекуваме од Штип и од Штипскиот центар за социјални работи да излезат во пресрет на граѓаните и во овие промени, да бидат повторно еден промотор на овие модерни текови, да бидат повторно промотор на овие детски права, да понудат една регионално лидерство кое што ќе се бори за детските права. Така. Ја сакам да ви се заблагодарам што бевте мои денешни гости во студиото на Канал Плус Телевизија. Ви посакувам многу успех и исполнување на посакуваните цели, а децата кои што се соочени со овој проблем, а игрите на мама и тато никош да не ни достигат. Ви благодарам и вас. Ќе се видиме со променет закон. Така, се надвам и верувам во тоа. Почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието кој што го проследивте нашиот разговор и секако е ве совет. Никош не заземајте страна и децата нека бидат на прво место. Останете со програмата на Канал Плюс Телевизија.